Би сакал да најавам еден капитален проект во Битола, кој што во подолг период е во припрема, така што претходната влада на ВМРО ДПМН направи доста напори да дојде до фаза на реализација. Се работи за изградба на пречистителна станица за отпадни води со комплетен колекторски систем, кој што всушност ќе ги опфати отпадните води од сливното подрече на град Битола, вклучувајќи ги тука и целата, да речам, Кравари, Лавци, Брусник, Долно, Горно, Ризар и Караман. Што ова значи? Веројатно, нашите граѓани се сеќаваат дека веќе подолг период имаше поплаки од жители кои што живеат во поранешната општина Бистрица за миризба дека што се шири од петтиот канал. И всушност со изградба на овој колекторски систем и водење на овие води во пречистителната станица, миризбата кој што се чувствува нарочито во летните периоди нема повеќе да постои. Проектот стартува со изведба година негде во јули месец, летото, кога ќе завршат тендерските постапки за избор на изведувач. Парите се обезбедени од европски фондови и дел од владата. Се надевам дека оваа влада нема да најде причина за стопирање на проектот, како што најде причина дека е крива трасата на автопатот и дека проектот ќе продолжи да се реализира. Меѓутоа, можам една работа да гарантирам, дека како градоначалник нема да дозволам овој проект да биде стопиран во никој случај и дека овој проект ќе биде реализиран во интерес на граѓаните на цела општина Битола, а нарочито на граѓаните кои што гравитираат, пак ќе кажам, во стара општина Бистрица заради проблемот што ги имат со петти канал.